Во Средното општинско училиште Љупчо Сантов продолжува четиридневната работилница во рамки на проектот Доживотна математика. Професори по математика од неколку земји од светот заеднички дискутираат за различни искуства и практики во наставниот процес по предметот. Николас Економидис, професор од Кипар, истакна дека дискусиите се интересни и преку нив се учат нови техники кои дотогаш не му биле познати, а ќе му помогнат да ги примени кај своите ученици за тие полесно да ја совладаат математиката. Вчера разговаравме за активностите кои се случуваа во Кипар, а денес имавме презентација за активностите кои следуваат во Романија и мислам дека сѐ ќе биде во ред. Секако дека се приметуваат разлики, но самата цел на овој проект е да се научат нови техники и методи за да им се олесни учењето на децата математика. We are Romania. Ние сме тимот од Романија, кои сме партнери во проектот Доживотна математика, спонзориран од Еразмус Плюс програмата. Презентациите кои ги имавме овие два дена беа многу корисни за наставниците по математика и разговаравме за активностите кои следат во Романија, каде што ние ќе бидеме домаќини на четири наставника и шест ученика од секоја партнер школа. Where four teachers and six students will come in our high school. Покрај размената на позитивни практики, работилницата нуди можност за унапредување на наставниот процес по предметот математика преку заклучоците кои ќе произлезат од дискусијата. Проектот е дел од Еразмус Плюс програмата на Европската Унија, а во Македонија се спроведува преку Националната агенција за европски образовни програми и мобилност.